Ja sam Danče Nomoska iz Anerčija, Vokuper Art i zrabotovam bakarni sliki. Тек на време истражував, учев нови техники, вложував во себе, сакав нешто ново, секојаш експериментирав и еве веќе со 20 години искуство можам да се пофалам дека имам доста голем асортиман. За почеток е битно да имаш некој да те насочи за финеси, за битни работи кои што навистина имат не е баш едноставен замет. Имат работи кои што се ај механички окей, меѓутоа имат техники со хемиски процеси, имат со бојање, значи сето тоа треба. Јас со тек на време го научив, меѓутоа основите што беа битни е мене и татко ме ги пренесе. Ми подари првиот, ми го даде чеканот и уште го користам. Алатите, бакарот и јас почнав. Денешно време, добро е што се цени рачната изработка. Има доста луѓе што прават рачна изработка, само што кај на за жал веќе економската мок на луѓето веќе паѓа, не е тоа тоа, не. А сака, знаат што е добро, знаат што е квалитетно и нешто што е баш и посветено, со персонализирано, има вредност. Последно време некако барам инспирација за ова, за тие абстрактните работи. Тие не ги правам нонстоп, ама кога ќе излезат, излезат нешто така по-необично, по-уникатно. И за них црпам инспирација, нешто што ќе видам во моментот, па си го забележвам, па и да си го имам во наредно како план за идеја, некој си имам мојна тетрадка, кај што си ги забележувам моите идеи, па кога ќе дојде моментот, си ги обновувам, си ги работам. Јас сметам дека било која работа, каква и сака да е, ако се работи со љубов, со восхитување на работата, со посветеност, сигурно дека ќе имат успех, да бидат упорни, шуј да работат, дека кога тогаш ќе си дојде своето. На почеток никогаш не може, е многу тешко, ама ќе дојде време кога ќе си излези на површина квалитетот и името и сетото.